утро, колеги, до вас. Автофагија, убаво напоменавте, или одреден вид, односно начин на исхрана, или познато како диета, која што е се повеќе популарно кај помладите во денешно време, а и е се поприфатено од страна на медицинските лица. За каква поточна диета, односно начин на исхрана, станува збор и дали е препорачана за секој? Ово утро ни открива мојата гостинка, доктор Анкица Становевска. Добро утро и добро дојдовте во нашето утро. Добро утро до вашите гледачи. Убаво кажавте, во последно време на вистина е многу актуелна аутофагијата. Ние во амбуланта мора да кажам дека веќе ги имаме и првите пациенти кои што ги почувствува и последиците од автофагијата. За жал, нели оние негативните, ке кажеме, затоа што мора да истакнеме еве во оваа прилика дека автофагијата значи не е за хронични пациенти, за пациенти кои што имаат одредени болести, пијат хронични терапии, за нашите пациенти кои што имаат анемии, значи пред се еден добар преглед, консултација со својот матичен доктор, пред да се почне овој начин на исхрана. Мора да кажам дека докторите не така лесно ја оправдуваат аутофагијата, таа има свое значение, меѓутоа доколку се примени кај здрав пациент и доколку се примени со оној начин на 8 часа јадење и 16 часа гладување. Ново, тие 8 сата каде што нели пациентот внесува храна, да се намали внесот на калории. Всушност аутофагијата ќе допринесе до слабење само доколку во 8-те часа има намален внес на калории. Доколку во тие 8 часа, значи имате изобилно јадење, а потоа гладувате, нема да доведе до никаков ефект ниту до слабење. Значи тоа е еден начин на исхрана, би рекле, може би не би кажале пост, бидејќи сепак се јаде, меѓутоа едно контролирано јадење и гладување. Самиот збор кажува, тоа значи само јадење, би рекле во превод, бидејќи ауто значи сам, фагија да се изеде, што значи самиот да си ги активираш своите резерви и да си ги потрошиш. Позната е по тоа што се применува не само за слабење, туку за и една детоксикација и чистење на организмот, би рекла, од нели лошите протеини кои што се синтезирале во клетките, но исто така е позната и кај нашите пациенти кои што имаат заболување со канцер, сметајќи дека ќе допринесе за помал развој на канцерогените клетки. Мора да истакнеме во оваа прилика дека не секој канцер може да биде корисен, доколку, односно аутофагијата да биде корисна кај секој канцер. Постојат типови на канцер каде што всушност гладувањето може да предизвика обратен процес, значи контраефект, развој на канцерогените клетки и влошување на состојбата на пациентот, бидејќи тој пациент е обично на онколошка терапија, односно на хемотерапија, некогаш пропратена нели и со зрачна терапија, така да секогаш пациентот да се посоветува со својот матичен доктор. Се разбира, ништо не треба да преземаме на своја рака без консултација со медицинско лице. Напоминавте всушност дека ако ја применуваме оваа диета, јадеме 8 сати во текот на денот, а останатиот период од денот гладуваме на некој начин, 16. Кажете ми, дали смееме да пиеме само вода или можеме кафе, цедан сок? Па не, во автофагијата, значи, после овие 8 часа, слободно е внесот на течности и тоа не само што треба, туку треба да се внесуваат течности во изобилство, како би можеле да се метаболизираат сите оние токсини во клетките, односно да се исчистат клетките. Потребно е да се внесува многу вода, без калориски течности, како што се ке кажеме, еве, лимони вода, портокали вода, дури и кафе, ако пациентот нели практикува да пие кафе, слободно, меѓутоа без шекери. Така да се ова треба да се примени кај една здрава особа, треба да биде пропратено со зголемена физичка активност, како би се предизвикал нели метаболизмот како негативен метаболизам, за да може да дојде до потрошувачка на сите оние складирани масти и шекери во организмот, кои што се всушност причина за таа централна дебелина и дебелење. Веќе имаме пациенти кои што значително ослабнале, еве со овој начин на исхрана, ке речеме, меѓутоа имаме, за волја на вистина,
имате и пациенти кои што ќе кажам дека веќе ги трпат и првите последици од аутофагијата. Имавме пациентка која што колабирала, значи се онесвестила, која што завршила на нашите хирушки клиники нормално, нели, со пет конци на главата, ќе кажам. Меѓутоа, нормално е да пациентите се придржуваат на овој начин на исхрана 8 часа јадење и 16 часа гладување, но за жал нашите пациенти сакајќи да постигнат побрз ефект и ние се изначудевме кога слушнавме дека една наша пациентка 4 часа јаде, остатокот од денот, односно до 18 часа гладува, притоа обувајќи ги сите свои секојдневни активности кои што не се ни најмалку наивни, и друга пациентка која што јаде само 2 часа, а остатокот од денот, односно 22 часа гладува. Значи, никако таква форма на автофагија и пред се совет со матичниот доктор дали тој пациент смее да го примени овој начин на исхрана или не. Колку килограми е нормално да изгубиме доколку го применуваме овој начин на исхрана, пример, еден месец, а колку е она ненормална граница? Она што посебно еве жените го сакаат, нели, да во текот на еден месец изгубат многу килограми, па и ние се соочевме вака, нели, за чудувачки со изгубени 25 килограми, со изгубени 20 килограми. Значи би кажала никако. Физиолошко слабење и здраво слабење е 3 до 5 килограми во месецот. Тоа е затоа што при слабењето се предизвикува создавање на кетони, кои што ние и без да знае пациентот, кога ја правиме лабораториската анализа, за ја гледаме во лабораторијата на пациентот во уринарниот статус и кога ќе видиме кетони, го прашуваме пациентот да немавте тегоби, да не повраќавте, да не држите некоја диета. 1 плюс до 2 плюса кетони може би не се толку опасни, брзо може да се врати пациентот, но веќе 3 плюса на кетони може да предизвикаат на вистина метаболно нарешување, да го одведат пациентот во една кетоацидоза, да предизвикаат нарешување на бубрегот, како и оваа пациентка нарешување на свеста кај пациентот, и да доведат до значителни компликации. Токму поради тоа, едно здраво слабење е најмногу до 3 килограми, при тоа ќе истакнам посебно страда бубрежната ложа, бидејќи самиот бубрег всушност не се држи на ништо, туку буквално е сместен во лој, односно во мастовата ретроперитонеална ложа, и кој ќе дојде до нагло ослабење, доведува до спуштање на бубрезите, со самото тоа нивна пречка во елиминација на урината, и да не кажеме веќе наместо да имаме позитивен ефект, ние ќе имаме многу лоши последици за пациентот. Пред самиот крај сакам да ве прашам и за бремените жени. Напоминавте дека не се препорачува овој начин исхрана за хронично болните лица, но дали се препорачува за бремените жени? Не, значи не смеа да ја држат ниту бремените жени, ниту деца во раст, затоа што за жал имаме доста обезни деца во пубертет и работиме на тоа да го смениме начинот на исхрана, значи со помало внес на калории кај пациентот, со една здрава храна. Тука би истакнала дека еве конкретно диетата која што ние даваме за диабетичарите всушност е здрав начин на исхрана. Па пациентот кој што има диабет, нели, физиолошки ќе ви ослабне 3 до 5 килограми во месецот, а тоа е само затоа што го применува здравиот начин на исхрана, и ништо посебно, значи, би кажала, само да ги исклучи белите шекери и белите брашна, белите теста, доведува до пат на тежината и до слабење. Меѓутоа, никако бремените жени, никако децата во раст, значи посебно децата во пубертет, каде што не треба да се применува оваа диета. Благодарам многу за одвоеното време. Благодарам и на вас. Најважно од овој разговор што може да заклучиме е дека хроничното болни лица, децата во раст, секако и бремените жени не треба да го применуваат овој начин исхрана, односно автофагијата, и секако оние пак кои што сакаат да ја применат, треба да се консултираат со медицинско лице и да не преземаат ништо на своја рака.